Здраво на сите. Добро дојдовте на денешната презентација. Денеска ќе се потрудам да ви помогнам како сите да го работите овој бизнес и како сите што сте нови маркетери и тие што сакате да станете маркетери, како побрзо да го изградите бизнесот и да дојдете до кариера 2. Значи, денеска ќе ви објаснам како да изградите мрежа, како до кариера 2 за 30 дена и тоа онлайн. Зашто онлайн? Зашто имаме услови на COVID-19 со ситуацијава со коронавирус. Презентацијава, упатството е само за маркетери кои се со Boost, купен Boost пакет, маркетинг плюсот. Значи, само за нив. Да се представам на почетокот, Славе Стефанович, кариера 5, веќе 2-2,5 години го работам бизнесов. Како повеќе, све повеќе го работам, све повеќе сум заѓубен во овој бизнес и знам дека овој бизнес и днината на сите бизниси е во овој бизнес, најодговорно ви тврдам, ќе видите понатака за што го зборам се до тоа. Кратко да се представам, си имам своја приватна продукција, маркетинг агенција, која се занимава со создавање на реклами, видео реклами, аудио реклами, водиме кампањи за многу познати фирми од Скопје, од Македонија. Еден од нашите најпознати брендови е Скопје Ситимол. Но, како што знаете, моментално све е застанато, така и во нашата продукција е застанато. Што е застанато и зашто е застанато, зашто не функционираме, ради ова што го гледате тука, тоа е ситуацијата со коронавирусот. Дечки, вака ќе ви кажам, со продукцијава работевме добро и работиме добро. Но, моментално сме во ситуација да треба да отпуштиме дел од вработените. Знам дека тоа звучи лошо, звучи никако, но тоа е реалност. Реалноста не само ке нас, реалност е во многу, многу фирми во Скопје, Македонија и во целиот свет. Видете го овој момент. Сите знаеме кој е Бил Гејтс. Најбогатиот и најуспешен човек во планетата во врска со бизнис и со финансии. Видете во 2015 година што изјавил. Дека доаѓа пандемија и наместо се подготвуваме како за војна, се преправаме дека ништо не се случува. Пазете, пред 5 години Бил Гејтс го има изјавено, откривајќи го своето предвидување за престојната здравствена чума која според него наскоро ќе го збрише светот. Дали човеков е видовит, некој потомок на баба Ванѓа, или знае нешто што ние не знаеме, не навлегувам во тие работи. Во тие заговори или теории не заговор, денеска за друго ќе збориме, но човеков факт е дека пред 5 години го има изјавено ова, има видео постои на YouTube, изгуглете го, ќе видите дека он го изјавил, сам го изјавил тоа. Видете другото човекот што изјавил. Фирмите кои нема да бидат со бизнисот онлайн ќе пропаднат. Денеска сите што не се присутни онлайн не функционираат и се стопирани, значи сите кафичи, Ситимол, сите што не можат онлайн да функционираат или не функционирале на времето, не се преориентирале и не го работат дополнски онлайнот, бизнисот, во нивните бизниси моментално не работат. Дај Боже да потрае ова што побрзо да заврши сето ова, да не се однели, да не трае дугачко, пошто ако трае долго, ова ќе биде катастрофа за целата светска економија. Истиот овој интелигентен чичко, паметен и бистар чичко, лани што има изјавено. Роботите ќе преземат голем дел од професиите. Во наредните 20 години автоматизацијата ќе ги замени работниците во складиштата. Па милиони луѓе ќе останат без работа. Вака се, ако пред 5 години знаел или погодил случајно за вирус, ако прогнозирал дека бизнисот, што фирмите што не се во онлайн ќе пропаднат исто, ја мислам дека треба да му верувам и дека во наредниве 20 години ќе се случи ова. Кој нема да му верува, ќе му се случи моментот ако не е присутен онлайн и моментално пропаѓа или ќе пропадне. Зашто ви го зборам се до тоа? Гледи ги овие скриншотови што сум ги направил од весниците, од информациите што се случуваат моментално ке нас. Значи, ова може да видите дека сум го правил на 24.3. Ова се земени вестници од само од неколку саата што се објавени кај нас на порталите. Дека све е пред крах, све се случува и све се запира моментално. Не е само кај нас, пак ќе ви повторам, секаде се случува. Drexlmaier одат на платен одмор 5000 вработени, но до кога на платен одмор, не верам дека он може да ги издржи до недоглед и платен одмор.
Пазете што се случува во авиоиндустријата во Америка. Скоро цело Скопје ќе остане без работа. Рецесија полоша 2008 година. Многу компании ќе пропаднат или ќе преживуваат овој период и ќе почнат пополека да закрепнуваат. Некои ќе закрепнат, некои нема да закрепнат. Но да не звучи све ова црно. Се гледа дека денеска се случува све нешто црно и све нешто лошо. Ја денеска ќе ви зборам за најдобриот бизнис на планетава, најодговорно ви го тврдам тоа, а тоа е Лайконет. Зашто е најдобар и зашто секогаш ние ќе заработуваме и ќе работиме, ќе видите во понатамошната презентација моја. Значи, ќе ви помогнам денеска како да изградите мрежа, како до кариера 2 за 30 дена, сето тоа онлайн во услови на COVID-19. Што треба да направите? Кога веќе сте маркетери или се мислите дали да станете маркетери, треба да донесете одлука дека ќе го работите ово. Таа одлука можете да ја донесете како позар и да очекувате да ви се падне тикет на лотарија, кој воопшто не сте го купиле тикет, а очекувате нешто да ви се падне на лотарија. Можете таа одлука да ја донесете како аматер, па да очекувате некоја среќа да ви се погоди во овој бизнес, или па не среќа, зашто не ви иде, па се зборите дека немате среќа нели во бизнисот, да се жалите на таймингот. Голем дел од вас, или тие што се мислат, знам дека сега ќе речат каде во ова време сега на вируси ја да работам. Но истите тие, сум сигурен, дека кој ќе помине сето ова, дај Боже што побрзо, за месец, два, три, кој ќе дојде летно време, кој ќе дојде време за шетање, кој ќе биде времето убаво, да го надокнадиме тогаш времето сега што сме биле заробени, па тогаш да бидеме по кафичите, да дојде време за одмор. Сите истите тие луѓе ќе речат сега не е тајминг време за работа за овој бизнес, сега е време за одмор, за шетање, за надвор. Ќе дојде септември, сите тие исто тогаш ќе речат сега не е време тајминг за овој бизнес, време е за децата да ги спратиме во школа, ајвари треба да правиме пинџури, зимници и такви работи. Ќе чекаме да дојде есен. Кој ни гарантира дека оваа есен или следната зима нема да се појави COVID-20, COVID-21? И кој ни гарантира дека тоа нема да биде полошо од оваа ситуација сега? Истите луѓе ќе се жалат дека не се во добра позиција, во добра мрежа, не им се погодил добар аплайн, нема добар ментор. И ќе сакаат на краток пат да дојдат до успех во секоја работа, буквално секоја, а нарочито во оваа нашата, нема краток пат. Овдека, за да успееш, за да станеш, за да се збогатиш, луѓе, за да имаш бенефиции од оваа работа, мора да си професионалец. Само како професионалец можеш да успееш. Но и во секоја работа треба да си професионалец. Што и да правиш во животот, треба да си професионалец. Ја ви викам, бидете Роналдо во нашата работа. Гледте го Роналдо што прави. Во моментална на криза, на самоизолација, дома вежба не престанува да биде професионалец. Па човекот не знае колку пари има, не знае колкаво богатство има. Што може да рече? Мислам дека е веќе во 33, 4, 5, 6 години, кога голем дел од неговите колеги, фудбалери, идат во пензија. Он може да рече, доста ми е веќе, имам стотици милиони евра, долари, богатство, не ми треба веќе. Ја ви гарантирам дека он сега уште по-напорно вежба, уште по-напорно се спрема за кога ќе помине оваа ситуација со вирусот, да биде уште по-голем професионалец и да сгази повеќе на терените. Тоа ви го гарантирам дека е така. Оваа слика е од пред неколку дена, објавена на неговиот Инстаграм или кај неговата сестра, како се уште он се спрема моментално во оваа ситуација. Сега ќе ви пуштам едно видео зашто Роналдо е Роналдо. You have to work. I try to do it almost every day. This is why I'm in the top level many, many years. I think it's not by coincidence. It's because I do extra outside the pitch. When I'm 12 years old, most of the people told me, Cristiano, you are a very, very good talent player, but you are very skinny, very slim. And I put it in my mind, the body we can improve. You can improve, you go to gym, dedication and hard work, you can improve. So I've improved myself.
Athleticism means a lot. For me, I think the small details in the hand gonna make a huge difference to compare with the other players. So I think it's very important to do this kind of work, and I think it's going well on me. This is why I'm in good shape almost all the year, and I wanna carry on like that because it's helped me a lot. It's part of me. I'm not doing that kind of work because I have to. It's because it's part of me. Part of me, дел од мене. Само така се станува професионалец во секоја работа. Затоа е Роналдо професионалец. Дека ќе го стопирам, запазете го моментов. Ово што го гледате е тренинг на Реал Мадрид кога Роналдо играше во Реал Мадрид. Значи, за да играш во Реал Мадрид, треба да си најдобар играч на планетата на твојата позиција. Дали најдобар голман, одбранбен играч, нападач, средина, не е битно. Да си член на Реал Мадрид, треба да си вонземјанин, треба да си непрофесионалец, најпрофесионален од сите професионалци во целиот свет. Сите овие што ги гледат играчи тука се најдобрите играчи на целата планета и се најскапо платени. Гледи ги, еве го Роналдо. Роналдо е во преден план. Гледи ги сите како прат склекови, професионалци, а гледи го најдобриот професионалец меѓу професионалците како прави склекови. И на крај, запазете го моментот како Рипон како станува, а како другите кога ги завршуваат склековите стануваат за да станат, нели? Ова што го гледате, исто ја кога се гледам во гледало, исто тоа го гледам да знаете. Не се смеете озбилен сум, прашете ја жена ми, исто ова како се гледам во гледало, исти сум. Буквално плюкнат ја е Роналдо. Дечки, за да успееме мораме да станеме професионалец. Во нашава работа, професионалец е личност која е експерт во потребните вештини. Способна да изгради голема и успешна организација структура на мрежен маркетинг. За да станеш професионалец во секоја работа, не само ке нас, во секоја, ти се потребни во просек 10.000 сати вежбање, пракса, тренинг. Просек 4 сата дневно ако го правиш тоа, ти за 7 години стануваш професионалец буквално во секоја професија, во секоја работа.
Ако го работиш тоа 8 сата дневно, за 3 и пол години си професионалец во секоја работа, дали шофер, дали пекар, дали не знам, земјоделец, ти си професионалец. Но, многу важно, дали во сите тие работи ќе станеш и милионер? Не. Во нашава работа ти гарантирам дека со 10.000 сата за 3 и пол години, ти можеш да го направиш ова и за година дена, во што пократок временски период, поминеш 10.000 сата вежбање, ти си професионалец и милионер во нашава работа. Но, ке нас е добро, супер, додека го правите вежбањето, додека ги поминувате овие 10.000 сата, ке нас имате и бенефиции, ве платјат, се додека го работите тоа, во зависност каква кариера сте направили. Ке нас, професионалецот, се венча за процесот и се разведе од резултатот. Ова е на почетокот за секој професионалец, треба ова да го помине. Најважно во нашава работа, внимавај кого слушаш. Слушај го препорачателот аплайнот. Слушај го тој што покажа резултат. Колку и да звучи чудно и да нема логика, сето тоа што ќе го слушнете. Едноставно слушај. Едноставно слушај и реализирај, прави го тоа што се бара од тебе. Вака ќе ве прашам, ако ве боли зап, кого слушате? Нормално за болекарот. Ако ви е расипана кола, идете кај мајсторот за коли. Ако сакате да станете кариера 2, 3, 4, 5, ќе ме слушате мене. Ја сакам да станам кариера 8 и ги слушам Витанов и Нагавци. Крај на приказката. Почнуваме со работа. Што треба прво да направите, уствари пред да почнете со работа? Прво правите список. Еве ви ги чекорите како до кариера 2. Прво што треба да направите е списокот. Направете список со сите ваши контакти и ставете ги на хартија, но запишете ги со пенкало. Потрошете 2, 3, 4, 5, 10 пенкала да го направите списокот. Без список од контакти на хартија, воопшто не започнувајте ништо. Ако не сте спремни ова да го направите, прекинуваме, стиснете стоп, кенсел и не ја гледате понатака презентација. Упатството ви е точно како да дојдете до кариера 2. Затоа, без список нема да направите добар резултат. Списокот, вака треба да ви биде. Запишете ги сите што ги познавате. Поделите ги во топли, ладни контакти, позитивни, негативни, сте им понудиле до сега лайконет, не сте им понудиле на возраст од 18, па до нема граница, 98 години и погоре. Facebook, Instagram, сите можни контакти што ги имате на телефон, секаде кај што ги имате, стајте ги на список, запишете ги. Списокот да биде што подетален со информации за нив, кај работат, што сакаат, што не сакаат, буквално све. Што поголем, подетален список, побрзо и подобро ќе направите кариера. Запишете ги сите што ги познаваат, вашите пријатели, а вие што не ги познаваат. Почнете да размислувате кого они знаат, кај работат, кај не работеле предходно, на одмор кај биле, со кого се запознале, стара девојка, нов дечко, све што ќе ви текне ставајте на список и сами направите си го посебно список, дали со топли, дали посебно ладни, дали на Facebook, дали од војска, дали од вамо, од таму. Тоа вие по ваша желба за полесно после да понатака да работите. Активна листа на контакти, постојано зголемувате го вашиот список. Тој никогаш не престанува да раст. Професионалците имаат цел да додаваат барем по 20 нови кандидати секој ден. Ова, ако го правите, за година две имате 1000-1500 нови луѓе во вашиот список. Намерно емитување. Професионалците намерно емитуваат. Сега во оваа ситуација, тешко е да запознаеш нови луѓе ако се криеш од светот, но ние сме скриени. Што треба да направите, мој совет? Излези на Facebook, на Instagram, појави се, нека те има. Најди нови групи, организации, групи, нели, кај што има, кај што можеш да запознаеш нови луѓе, коментирај, стискај лайкови, нека те има, дечки, нека ве има. Активирај се дополнително. Не само што ќе ти биде добро за нашиот бизнес, туку ќе запознаете одлични пријатели кои може понатака да ви се најдат за се и се што. Еве ќе ви дадам еден мој пример. Јас што направив тука? Последниот апдейт кој го направив, последната активна листа, нели, секој ден си правам под неколку луѓе нови. Сега пред две недели ми се случи. Првиот што го ставив на список, за 2-3 сата на Facebook ми стисна лайк, нешто ми искоментира на мој пост. Вториот што го ставив на список, другиот ден го видов од тераса доле пред зграда, луѓе. Невероватно нешто. Стајте ги на список, универзумот ќе почне да си работи, ви гарантира. Списокот вашиот може да биде вака да изгледа, аматерите ќе го направат вака, мојот список и на сите професионалци се вак. Само со ваков список ќе станете професионалец
и ќе почнете да заработувате во овој бизнис и да станувате милионер. Второто што треба да го направите, втор чекор, на лист хартија запиши кариера 2, К2. Запиши на повеќе места. Кај сакаш запиши, на помилниот, на компјутерот, на телевизорот, во кујна, тоалет, спална, под јастук, над јастук, во фиока стај го, во џеп стај го, не е битно. Едноставно само запиши, секој ден нека биде со тебе, околу тебе, пред тебе. Запиши го. Запиши го К2. И најважно, сподели го, кажи го, нека слушнат за тоа. И сега ќе ви дадам една тајна, но никој да не слушне за ова, само на вас ќе ви ја кажам. Кој ви брани да запишете и К3, К4, К5? Никој. Универзумот ќе почне да си работи и чуда ќе ви се случуваат, ви гарантирам. Трето, обука. За да стартувате некој бизнис, мора да се обучите. Прво, најосновно, без ова ништо не се почнува, Ерик Вори GoPro книгата. Значи, ова ви е азбуката, ако децава кои идат во школа, почнуваат од буквата А, па до буквата Ш да ја учат, ден по ден, школа, нели, час по час. Ова ви е азбуката во нетворк маркетинг. Без ова ништо не правите, знаете. Целата моја концепција, целата моја презентација на сите лидери се сведува, почетокот е преку Ерик Вори GoPro. Зоран Витанов, воскресни жив. Оваа книга мора да ја прочитате. Мора да ја прочитате, овдека сите ќе воскресниме живи да знаете. Ќе ви откриеме на тајна дел од книгата и веќе ја знам, ја гледам, сум ја прочитал малце. Ова ќе биде, немам зборови за оваа книга. Значи, Зоки, и ако ја гледаш презентацијата, фала ти што дозволи да воскреснам жив. Ти благодарам јавно пред цел свет. И третата книга, Марио Реджа, Pay the fucking price. Најуспешниот човек моментално во светов на Лайконет, најуспешниот човек во книга ви опишува како да дојдете до негово ниво. Зашто викам моментално најуспешниот човек? Зашто Зоран Витанов ќе стане најуспешен човек на планетава, слушајте ме што ви зборам. Ќе го надмени и Марио Реджа, ви гарантирам дека тоа ќе се случи. Овие две книги ги имате на англиски се, купете си ги, порачете си ги. За тие што не знаат англиски, ние, маркетерите, дел од неколку тимови се организиравме и ги преведовме на македонски. Кој сака, еве искрено ја не знам македонски, ова не знам македонски, знам, но не знам англиски. Ги преведовме, ги читам, ја читам ова уште не сум почнал, ова нели сум ја прочитал. Не еднаш, прочитајте неколку пати оваа книга и други ве книги. Сите што кубурите со англискиот, моја препорака, прочитајте на англиски, пошто преводот си е превод, ама оригиналот си е оригинал. Сите што сакате на македонски, побарете ми, ја ќе ви ја дадам. Но, луѓе, купете ги книгите. Кажете им едноставно благодарам на овие уметници, на овие генијалци, што ни дозволиле да можеме од нив да учиме. Значи, купете ги на англиски, а преводот нека ви биде на македонски, терете на македонски. Второ, изгледајте што повеќе маркетинг плюс вебинари по неколку пати. Влезете во вашите профили, изгледајте све што можете и на повеќе јазици. На македонски, српски, англиски, ако знаете, француски. Иста е презентацијата, но секој успешен маркетер, лидер, ја објаснува на свој начин и по-другачие ќе сватите и ќе видите. Значи, ова ќе ви е многу битно исто. Изгледајте ги сите видеа со технички упатства што ги имам ја на мојот канал YouTube. Многу ќе ви помогна како тие технички работи да ги правите, тамо ви објаснувам за многу нешто во системот. И пратете ги каналите, ве мојот ви го спомнав, пратете го YouTube каналот на Зоран Витанов, се што објавува. Што објавил до сега, но и понатака што ќе објавува. Втор чекор во буката. Изгледайте ги обавезно овие презентации, барем во старт овие презентации неколку пати. На Зоки, на Витанов и на Артим Нагавци. Јавно овдека да им се заблагодарам уште еднаш на двајцата наши лидери, генијалци, на двајцата наши гуруа, Нагавци и Витанов. Јавно ви благодарам што ве имаме и што можеме од вас да учиме и што не водите на најдобриот пат во нашите животи, а тоа е Лайконет и кариера во СМ. Гледайте ги сите овие вебинари, запишувајте, фаќете забелешки, пасоси, битни зборови, фрази. Морате да бидете спремни кога ќе почнат прашања од тие што ќе ги каните и од тие што ќе влегуваат во вашиот тим. Што правам јас? Ќе пуштам некоја презентација, нешто битно, некоја битна фраза, битна реченица, битен момент, стопирам, ја запишувам,
продолжувам понатака, па пак се враќам. Ме разбирате, дечки, само така, само така. Станете професионалци. Еве уште нешто да ви помогнам, а имате на овој сајт ќе влезете, Business from Home, каде ќе видите дека нашата компанија, ова ќе ви помогне за новите членови кои се скептици, кои викаат дали е ова сигурно или не е сигурно. Па кажете ми, Ситимол, сигурен ли бизнес беше? Газдите на Ситимол, што прават сега? 3, 2, 3, 4 месеци нема Ситимол да работи. А нашиот бизнес секогаш ќе работи во секакви услови, зашто се сведува све на шопинг. Значи, имаме класифицирани, имаме сертификат добиено AAA, плюс, ке нас ова нешто не значи, но изгуглајте на западњаците, нарочито во тие во Америка и на Запад. Ова кој ќе го видат за нашата компанија, со подруги очи ќе ве гледаат. Ова само пратете им го и ќе им речете, ево, ваква компанија ја работам и те викам и ти да работиш. Од сите такви компанији што се во светов, ние сме моментално, кога се направила оваа презентација, на второ место. Добро, е сега, еве ви уште еден совет, уште една препорака. За сите близки, ако не ти веруваат и не сакаат воопшто да го гледаат вебинарот што ќе им го пратиш, или презентацијата, или не ќе воопшто да слушнат за овој бизнес, а вие веќе сте внатре, сте влегле, поставете им само две прашања. Веќе кога сум внатре во бизнес, и веќе кога работа. Прво, дали ме смета за глуп, па и мене ме излажале, или мене ме лажат и го работам овој бизнес, или дали ме сметаш дека сум криминален? Бизнесот е криминален и јас сакам тебе да те заебам, јас сум криминален. Нема трето прашање, нема трет начин зашто. Верујете ми, ќе немаат што да ви одговорат и тогаш ќе го изгледат вебинарот, ќе ви слушаат и веќе е нивна одлуката дали ќе сакаат да влезат или не во бизнес. Станете професионалци, секогаш ова и го повторувам. Само како професионалци ќе успеете одека. Е, сега, сте ги поминале сите тие три чекори, списокот, запишете К2, К5, никој не ви брани, и обуката поминете. Тоа све, во просек, ако седнете да го работите, а немате што друго да работите, сите сме по дома сега, све се прави за неколку дена. Книга се чита, се запишува список, се прави, се гледаат сите тие презентации што ви ги зборев, све се прави тоа за неколку дена, еве недела дена. Вие за недела дена ќе бидете спремни да почнете да работите. Што порано го направите, ќе бидете порано спремни да работите. Но немојте да се пуштате у работа ако не сте спремни, луѓе. Немојте. Што се прави? На почеток се праќа линк, нели, од Маркетинг Плюс вебинарот. Се спремате, дали од Македонија или од странство, од кој град држава е, што работи, дали има дополнителни активности човекот, нели, на кого сакате да му го пратите вебинарот, презентацијата, дали има хоби. Во неговиот град држава, кои се трговци, партнери на кешбек. За секоја држава град, спремете се со време, имајте битни податоци, кои трговци ни се партнери, кои се најпознатите партнери. Сето тоа спремете го. Ако еднаш веќе имате луѓе во Германија, сега ќе ви да кажам моје искуство. Имате луѓе во Германија, спремете се за Германија. Стајте го тоа во фолдер, чувајте го. За понатака друго ќе ви се јави од Германија да бидете спремни веќе. Па Италија, па сите тие држави кои што сакате да праќате. Вакви упатства, вакви презентации има на мојот YouTube канал, тамо ќе погледате како да барате постранство најпознати трговци што се во тие држави. Во зависност од контактот и колку време сте на нести сконтактирале, дали ви е топол, ладен контактот, вие самите тоа ќе го направите, започнувате покана за вебинар. Еве ви еден правец настолка како се почнува со покана за вебинар. Презентација, нели? Влезен сум во еден бизнес, каде што планирам да го развием во неколку држави. Еден од таргетите е твојот град држава. И барам партнери таму. Според тоа што го знам за тебе и те познавам, јас знам дека ти идеално одговараш како профил за да ми бидеш партнер во твојот град таму држава. И му кажеш во неговиот град држава кој партнери се за да добие, да знае дека се работи за голем бизнес. Но не му кажуваш ни кешбек, не му кажуваш ни лайконет, ништо. Само вака нека тече муабето, значи немојте да зборете кешбек, лајонес, лайконет, луѓе во слуштале нешто, разбрале нешто од некоја предрасуда, од некој баджанак им кажал дека ова функционира, не функционира, нема да сака да го изгледа, да знаете. Терете го муабетов како што ви сугерирам, а сето ова што ви го зборам е од книгата на Ерик Вори, GoPro. Доколку ти пратам едно видео, мој совет е, се ова да иде куцано на почетокот, додека не се испраксирате со зборење. Подобро куцајте, пошто ќе почне да ве прашува и тука
нема да знаете во старт како да се, нели како да одговорите правилно. Доколку ти пратам едно видео, каде што мој колега од твојата држава, Германија на пример, го објаснува бизнисот за тебе. Дали ќе имаш 30 минути да го изгледаш и слушаш? Е сега, он ако побара да ти објаснува, ти да му објаснуваш, ти му кажеш: друже, другар, роднина, пријател, бизнисот е толку сериозен и не дозволувам несериозно да настапам, а и те сметам за озбилен човек и идеален за овој бизнис. Само ќе те девалвирам ако почнам на телефон да ти го објаснувам, а искрено и не знам и не можам. Ваков бизнис не се објаснува на телефон. Добро, ајде, пушти ми го вебинарот. Но, ти не мога пушташ одма, не мога праќаш, туку продолжува со разговор. Вака се. Пошто тука има термини, му викаш. Мило ми е, тако и очекував од тебе. Видеото е 30 на минути. Денес е вторник. Јас сум слободен утре во 12 часот или во среда во четврток во 15 часот. Доку ти го пратам денес. Дали ти до четврток во еден од моите термини ќе најдеш 30 минути да го изгледаш и слушаш видеото, а после тоа ние да се слушнеме и да подискутираме, да подетално да ти објаснам ако треба нешто, имаш дополнителни прашања. И нормално на ова ќе рече да. 90% луѓето на ваков пристав вика да. Одлично, тогаш во еден од моите термини ќе се чуеме и ќе поразговараме за видеото и бизнисот. Бидете зафатени. Немојте да му викате: еј, ајде изгледај го, па кога ќе можеш, јави ми се. Не бре. Вие немате време, вие немате термин. Давате два термина и толку. Онда оставајте му впечаток на човекот дека вие работите веќе во ова, термините ви се зафатени и морате на што повеќе луѓе да помогнете и да им го направите исто. Стани професионалец. Што правите? Значи, вие го имате маркетинг плюс вебинарот. Најдобра можна алатка моментално за работење онлайн во цел свет, најодговорно ви го тврдам. Искористете го периодов дека сите се дома. Тука имате онлайн вебинари. Најдобри презентери од целиот свет. Автоматизирана регистрација. Ти му го праќаш вебинарот. Он го изгледува и автоматски ке тебе се регистрира во твоја мрежа влегло. Све иде едноставно за употреба и не е комплицирано ништо. Достапен во 49 држави, без ограничување и лимит. Секого можете да регистрирате и никој не ве ограничува во број. Роднини, пријатели, другари, кучиња, мачиња, папагалчиња, све што сакате луѓе регистрирајте. Како се праќа вебинар со упатство, пак ќе повторам, имате на мојот линк. Све ви е тамо на македонски, све убаво објаснувам, изгледајте го и многу, многу, многу ќе ви помогне. Е, сега, сте го пратиле линкот. Што после вебинарот? Ако не сте спремни, ако не сте поминале обука, све што ви кажувам, тука ќе кикснете да знаете. Зашто? Ќе има милион прашања од вашиот пријател. Милион. Треба да имате вистински одговор. Треба да дадете вистински насоки. Но, прва ваша реакција, да ја кажам, или акција, или констатација, или прашање на него, пред он да почне да ве бомбардира, ако ве бомбардира, нели? Ќе треба само ова да му го кажете. Дали свати дека преку овој бизнис се заработува кога светот троши на се и се што се каде? Секогаш ќе има шопинг, секогаш. И ние заработуваме од целиот шопинг на целава планета. Моментално, во Италија, Шпанија, кај што е најкритично, е намален шопингот. Но, ние заработуваме и од Австралија, и од Америка, и од Германија, и од Норвешка, и од Јужна Африка, и од Бразил. Ме разбирате ме, луѓе? Сега од ова лето ќе заработувам и од Русија. У Русија нема коронавирус, нели многу малци има. Индија. Секогаш ќе имаш шопинг, секогаш и секаде. Овде е моќта на Лайконет. Ако има дополнителни прашања, се уште не знаете што да му да објасните, пратите моја оваа презентација моја на мојот канал и пратите моја оваа презентација на Зоран Витанов од Белград што бев. Но после изгледувањето на вебинарот, пред немојте ништо да пратите. Се додека не го изгледа вебинарот, немојте друго ништо да пратите. Морате со овие постапки чекори да идете. Да знаете, најчести изговори од нив ќе ги добиете овие. Јас ги немам тие пари. Ова сум го слушнал милион пати до сега, а да ви кажам, секој ден се по кафичи, сега не може да идат, нели? Цигари пушат, трошат на се и се што, а немаат 6400 денари месечно за еден вебинар. Да знаете, не е така, ви гарантирам. Јас го неам тоа време. Денеска сите имаат време, сите се по дома, не знаат што да прават, се караат со домашните, со жени, деца, хаос се прават.
точно знам дека имаат сите времења да знаете. Тоа не е за мене. Јас не сум за продавање. Јас не познавам многу луѓе. Престар сум, премлад, немам искуство. За сите овие изговори, овдека ќе научите во оваа книга како да се справите и како точно да им одговорите на лице место. Многу важно. Колку сте вие внатре во бизнесот, толку и вашите пријатели ќе бидат внатре. Очекувајте тоа што сте го направиле вие да го направат и вашите пријатели. Луѓе, ако вие ке вас нема жар, нема страст во оваа работа, луѓето тоа ваши нема да го осетат. Знаете зашто? Луѓето ќе влезат во овој бизнес на почетокот поради вас и вашата доверба и блискост. Но и успех во овој бизнес, ако сте направиле успех, многу е полесно, но на почетокот влегуваат ради вашата доверба. Можеш ли да дадеш нешто ако немаш? А што е најдобро да имаш во овој бизнес? Прво е ставот. Вашиот став дека ова е најдобриот бизнес на планетата. Се додека немате таков став, луѓето нема да го препознаат тоа и нема да го видат ке вас. Вербата во овој бизнес дека е најдобар бизнес на планетата. И емоцијата. Ме гледате како зборам, како ви презентирам. Пун сум со емоции. Зашто? Зашто знам, верувам во овој бизнес. И имам став дека ова ќе успе и е најдобриот бизнис на планетата. Само вака ќе направите кариера 5, ви гарантирам. Од кај знам, кариера 5. И доваѓаме до делот кога човекот се мисли, сака да стане маркетер или не, нели знаете на вагата, или лево или десно. Тогаш настапувате вие со најважните 6 прашања во нетворк маркетингот. И точно како што ги гледате, така ќе поставувате прашање. Што ти се допадна најмногу? На ова прашање мора да одговори нешто. Нешто мора да одговори. На скала од 1 до 10, кај се наоѓаш, гледаш во бизнисот? И 1 да каже, значи он се гледа некаде. Ме разбирате што ви зборам? 10 да каже, значи он се гледа максимално во овој бизнес. Колку би сакал да заработуваш месечно, дополнително или основно, активно, нели, ако работи е дополнително то овој бизнес, за да биде вредно за вложениот напор? На вакво прашање секој ќе ви даде цена. Сите имаме цена, да знаете. Дали некој има цена за 50 евра, некој за 5 милиони евра, сите имаме цена, сите вредиме неколку, некој износ. Не знам, ќе ви каже 200 евра. Добро, оставете го да одговори. Мора да ви даде цена. Ќе ви каже цена, ви гарантирам. Колку часа мислиш да посветиш неделно за да имаш таа плата од 200 евра? Ќе ти рече, не знам, 4 часа. Добро, значи оставете ги да одговарат. Добро, колку месеци би работел 4 часа неделно за да имаш 200 евра пасивен приход? Ќе ви одговори 3 месеци, на памет зборам се. Ако ти покажам, помогнам како да развиеш бизнис и стратегија и за 4 часа неделно и 3 месеци да работиме заедно и да стекнеш такви дополнителни пасивни приходи на 200 евра, дали би започнал прифалт да работиме заедно? Со вакви прашања, 6, ви гарантирам успех во овој бизнес и ви гарантирам голем процент на маркетери во вашата мрежа. А од кај го знам се тоа? Од Ерик Вори GoPro. Пак ти ви кажам, без книгава не почнувајте ништо. Што им нудите на вашите луѓе? Заработка од светскиот шопинг волумен. Договор за идно партнерство со меѓусебен интерес. Абе, они мора да сватат дека има договор помеѓу вас. Само кога тие заработуваат, има и за вас. Мора да сватат дека влегувате во заедничко работење, заеднички договор каде што ќе градите утре, ќе работите заедно. Дека ќе имаат максимална поддршка од вас секогаш. Дека ќе им помогнете да станат кариера 2 за 30 дена. Дека ќе преземете одговорност кон нив. Се додека не преземете одговорност прво кон себе, кон вашата фамилија и кон вашите луѓе што ги внесувате во бизнисот, овдека нема што да барате, да ви кажам. Само со одговорност, здрава, машка, женска одговорност, не е битно, вие ќе успеете овдека. Се тоа што им го нудите, се тоа до сега што ви го зборев, ќе ги чини само 6400 денари месечно. Луѓе, бе, смешно е ова. Најдобриот бизнис на планетава, каде што све застана во моментов, ние се уште работиме и да ви кажам, све и повеќе работиме. Ја овој период повеќе има маркетери во мојата мрежа, најискрено ви кажам. За само 6400 денари месечно. Супер, човекот влегол, се регистрирал. Што е сега веќе идеме во техничките работи, го зачленуваме. Прво,
Кешбек членство му правиме, дали преко компјутер или преко апликацијата, му праќаме лик за регистрација. Имате упатство на мојот профил за вакво нешто. Второ, ја симнува апликацијата. Му објаснувате како функционира апликацијата. Морате и вие да ја научите или ја знаете. Ако не ја знаете, морате да научите. Ова е многу битно од кога човекот ќе го регистрирате. Да му покажете како се користи e-voucher. Да му покажете пазарење онлайн. Денеска сите што работат онлайн здробија да знаете. Рептил не може да постигне. Аптека на 24 што ја имаме во нашиот во кешбек не може да постигнат. И многу важно, четирите начини на користење на платформата. Што сакам да кажам со ова? Во платформата сите трговци се обележани, нели? Кај секој трговец горе стои едно знакче. Тоа знакче значи како кај тој трговец ние можеме да искористиме кешбек предности да добиеме кешбек назад. Конкретно, ако го видите ова знакче, тоа значи кешбек картичка. Во Дион идете, платите нормално и покажувате кешбек картичка. Во Макпетро, оригинален ваучер. Дечки, многу важно. Ќе го зачините човекот, он ќе види во Макпетро во системов, а не сте му го објаснили ова, ќе отиде, ќе стави гориво и ќе покаже кешбек картичка, ќе му рече тоа не функционира. Катастрофа. Оригинален ваучер, имам видео упатство на мојот YouTube канал како се нарачуваат оригинални ваучери. Третиот начин, еве го Tinex, е ваучер исто. Ќе отидете во Tinex, ќе оние жени не саат што глата не знаат кај име, а редици има во Tinex и во Vero. Ако им покажете картичка катастрофа, само со е ваучер. Ова е најлесно, наједноставно и најдобро. Ова ви го препорачувам. Е ваучер секаде користите. И корпичката значи онлайн пазарење. Сите што ќе ги видите вака, онлайн пазарење има, значи ве го букинг во системот. Онлайн пазарењето е најидеално сега, препорачувајте го тоа. Во Македонија имаме многу продавници на онлайн, Рептил ни е на онлайн, имаме аптека на онлайн, Аутлетон, се за дома имате, Тримакс, книжарниците имате за деца многу интересни работи сега да се занимаваат дорека се дома, се за вашето дете, Baby Shop, Trade Consulting, се за вашата канцеларија, канцеларијски материјал, поздрав до Дина ако гледаш ова видео, купи на попуст и e-books. Еве од кај можете да си ги порачате книгите од Марио Реджа и од Ерик Вори на англиски јазик. Кажете им го ова на луѓето. Оваа бројка покажете им ја, објасните им. Дали е реално дека 300 евра месечно трошиме за се и се што во нашиот живот? Месечно. Значи, сите што имате 15 години стаж на трошење, до сега сте потрошиле 54.000 евра за се и се што. И сите што ќе имате понатака стаж на трошење од 15 години по 300 евра месечно, сите ви гарантирам дека ќе потрошите минимум 54.000 евра. Е сега, ако внимавате кај ги трошите парите, ако ги потрошите во кешбек платформата, од дека просечен заштеден процент кај нас во просек е 12% и плюс минус, тоа се 6480 евра за тие 15 години. Преку шопинг поините, дополнителни попусти, да не ги објаснувам сето тоа, знаете како функционира, ако не знаете, прашете. Пазете ја сумава за 15 години. И ова бројка е некоја си простечен, ова може да биде поголем, да знаете. Кажите им го ова на луѓе, објаснете им го ова, не го знаат, ви гарантирам дека не го знаат. Вториот чекорот кога се регистрирал како кешбек, сте го упатиле, сте му инсталирале апликација, сте му објаснили како да користи, станува маркетер. Нели, првиот начин е маркетер само како со буст пакет или еден, или имаме 4 различни буст пакети, 6400 или 25600. Моја препорака е, ако веќе се взима еден пакет, да се одбере маркетинг плюсот. Зашто? За да искористи оваа моја презентација и побрзо да дојде до пасивни или основни приходи месечно да почне да заработува тој маркетер. Најидеално е премиум маркетер да се стане. Како се станува премиум маркетер? Со два буст пакети купено, негови лични, и еден буст пакет од директен маркетер, и земен Enterprise Cloud од 65.000 денари, од кои пола му се одма пари за трошење во система. Одма да ги потроши 32.500 оваа сума, одма на Макпетро да ги потроши во Рептил, Tinex, Vero, Sport Vision и така натаму и така натаму. И многу важно се тоа. Кажете им на луѓето, многу важно. Ова ништо не е инвестиција, ова што ќе го платят.
Тоа е све аванс за нивните ни купувања, комплетно. Све што даваат, ако го практикуваат кешбек, ако практикуваат да пазарат во кешбек, све ќе им се врати назад до денар. Нема никаков ризик во овој бизнис. Никаков ризик. Што после лајкот на регистрацијата? Вашите луѓе се регистрирале, така? Што сега? Што ќе им направите? Па пратите ме оваа истава презентација како да кариера 2 за 30 дена онлайн. За да почнат и они да градат мрежа. Така е? Се слага. Дечки, фокус. Фокус на работата, секој момент, презентации, праќате вебинари, само тоа прајте. Еве ги чекодите што ви ги објаснувам сега, контакт листа, телефонски повици, им праќате вебинар, се регистрираат, им праќате друг вебинар, имаме други воркшопови каде што конкретно за LikeOnNet маркетери, еден е како ви овој што ви го објаснувам. Кој ќе го заврши на тој контакт со еден човек, со еден контакт, продолжувате со вториот, третиот, четвртиот, петиот ваш пријател, роднина и сето тоа знаете до кога? Се додека не постигнете ка која сакате вие. Никој не ве ограничува, до каосу можете да терате без гајле, без проблем, само пратете ги чекорите што ви ги даваме ние лидерите. Сето друго е губење време. Абе и така сте дома. И така не знаете што со себе да правите. Искористете го максимално времето. Ја периодов ќе го искористам да научам англиски јазик. Не знам англиски, слаб сум со англискиот и така сум дома. Сега ќе се фокусирам на сите тие мои недостатоци што сум ги имал во мојот живот. Англиски не знам. Се потрудам за месец-два да совладам англиски со брзи курсиви, ги има сега на онлайн колку сакаш. И плюс, да прочитам што повеќе книги, за кога ќе излезам на терен за месец-два-три, да сгазам, бе, дечки, да сгазам. Еве ви пример како се станува и колку шопинг поени ви требаат за кариера 2. Значи, вие с тоа. Со секој буст купен, ваш личен или во ваша мрежа што сте ги зачинили, со еден буст добивате 100 шопинг поени во кариера. Примеров, овдека кажува дека вие сте купиле 3 буста, тоа се 300 шопинг поени во кариера, и сте зачинили само тројца, едниот направил мрежа, зачинил на неколку луѓе, ке него се собрале 700 шопинг поени, ке овој зачинил и он еден и уште двајца 300, и овој 300, значи, ви се собрале вкупно 1100 шопинг поени, и вие сте кариера 2, минимална исплата ви е 200 евра месечно. Значи, кариера 2 можете да направите со тројца луѓе, кој ќе го проследат тоа понатака во длабочина и сте кариера 2, но мој совет, но морате тоа во три линии да го направите, ќе го видите и понатака, но мој совет, што ви препорачувам, регистрирате 15 директни маркетери. Што повеќе имајте во широчина. Ако го направите ова, полесно ќе дојдете до кариера 2, 200 евра месечно, отколку само со тројца. Направите што повеќе во широчина, регистрирате 15 директни маркетери во старт. Кога ќе го направите тоа, што ви е следниот чекор? На тие ваши 15 директни маркетери, помогнете им да станат кариера 2 и они за 30 дена, како што вие сте станали за 30 дена. Тоа значи дополнителни 30 дена, за вас кариера 3, 500 евра месечно за 2 месеца. Само што сте помогнале на вашите директни маркетери да станат и они кариера 2. Што ви е следниот чекор, што ви го препорачувам? Помогнете им на вашите директни маркетери да станат кариера 3 за 6 дена. Знаете ли што ќе ви се случи ако го направите ова во рок од 3 месеци? А се прави само да ги следите стапките и чекорите што ви ги презентирам јас. Ќе ви се случи ово. Кариера 4 за 90 дена, све онлайн, све од дома, додека другите кукаат, плачат, што ќе правиме со вирусов, не можеме да работиме или да работиме, вас ќе ви се случи 1200 евра месечно. И што сте направиле? Сте помогнале на што повеќе луѓе во ваша мрежа и они да дојдат до 200, 500, 1000 евра месечно. Дечки, дупликација. Сте помогнале на што повеќе луѓе. И они помагаат и седа тоа ќе почне се шири. Ева кариерната скала преку Boost програмата. За кариера 1 ви се потребни 600 шопинг поени, 1600, 6000, 24000 или 100000 за кариера 5. Но, битно, морате во минимум 3 линии, еве ако сакате кариера 4, во 3 линии да го направите тоа, минимум по 3000 шопинг поени во една линија. Ако ви е вкупно 24000, значи не е битно дали во оваа линија имате 10000,
или 15, минимум треба во другите две линии да има барем по 3000 шопинг поена. И сето тоа сте го направиле, сето ова што ви го збораме само преку една алатка, преку една алатка, Маркетинг Плюс, која изнесува само 6400 денари месечно. Само толку ќе ги кошта луѓето, а гледте колкава можност ви нуди оваа алатка. И со оваа алатка ќе го покорите цел свет, ви гарантирам. Од каде знам, сега ќе видите. Здраво од мене, добро дојдовте. Чао, бенвенуто коста лајве. Сум даверо феличе ке тути ся колегато, даверо. Со, ви се лајв. Wunderschönen guten Tag von meiner Seite, Freunde. Благодарим ви, че още от самото начало решихте да бъдете част от този вебинар. Но честно, да изчакам и останалите, тъй като има хора, които са се регистрирали от вчера. Look at business, look at shopping, and if you adopt this business, you will change your life. Добрый день, дамы и господа. Велико ми е задоволство, што сам принила овалики велики број пријава за данашни вебинар. Добродошли, лијеп поздрав с моје стране, моје име е Бранко Буја, добродошли во овом вебинару. Hola, ¿qué tal? Bienvenido, bienvenida. Ja estamos dentro de este Webinar. Herzlich willkommen zu diesem Webinar hier heute. So, wir sind live. Also, bevor wir starten... Легам во бизнес. Почнам да го работам и почна живото да ми се мене. Затоа, направете го тој чекот. Кликнете на копчето и дайте заедно да го градиме и изградиме најдобриот бизнес на планета. Дечки, најдобриот бизнес на планетава ви гарантирам. Све онлайн, сите дека се уплашени по дома, не знаат што да прават, со долгови кредити и од избркани од работа, вие за само 6400 денари ќе им понудите можност да го изградат најдобриот бизнес на планетава, друг им презентира, друг им објаснува, германски, италијански, шпански, не е битно, и се регистрираат во ваша мрежа. Не го пропуштајте вистинскиот момент за вас, кога сте веќе внатре, да почнете да го работите, но и за вашите пријатели, информирајте ги. Најголем злостор на секој човек е залудно потрошен живот. Немојте да имаме залудно потрошени животи, наши лични и на наши блиски пријатели. Останете позитивни, останете безбедни, останете ми здрави. Together we are strong. И во следна прилика се слушаме и се гледаме. Поздрав!